неколкугодишна пауза на музичката сцена на овогодинешниот фестивал за забавна музика Макфест во Штип се враќа и Дарко Андонов. Со песната «Јас доаѓам», која е авторски текст на еден од членовите од дуото како браќа, со кој ќе се појават на Макфестовата сцена, очекуваат добра забава и прифатливост на песната од страна на публиката. После малку подолга пауза, во принцип се појавуваме на Макфест со моите поранешни соработници како браќа. Искористивме малку дел од периодот кој што беше позади нас со корона кризата, да речеме, за да се посветиме малку на себе и на музиката, пак од, да речеме, да почнеме со музика. И решивме да пуштиме песна оваа година на Макфест. Мислам дека имаме добра песна, ќе ја забавуваме добро публиката и се надеваме ќе пройде добро кај публиката. Песната е авторско дело на еден од членовите на дуото Како браќа, Кире Јакимов. Се појавува он како автор на музика, текст и аранжман. Генерално песната е во R&B хип-хоп стил, да кажеме, еден стил кој што го гајат повеќе време дуото Како браќа. Се најдовме, имаме и предходно наши соработки со нив. Андонов на Маквес досега има настапувано два пати и, како што вели пред камерите на Имнет телевизија, искуствата се одлични. Сега музиката и настапот се сваќаат на поинаков и посериозен начин. Во принцип тогаш малку понеискусни се појавивме на Макфест, тоа беше 2002-2004 година. Конкретно за мене 2002 година освоив трета награда, 2004 година освоив втора награда. Меѓутоа сега некако малку поразлично размислуваме на целиот концепт и Макфест и генерално на нас како позрели музичари. Едноставно целта ни е малку да допреме до публиката, да најавиме дека се враќаме на сцената и конкретно целта ни е да работиме со млади луѓе, кај што ќе создаваме музика, која што ќе можат они да ја представат на младите генерации. Музиката за Андонов е негова прва и најголема љубов. Вели пее од 6 годишна возраст, свирел клавир, се додека не сватил дека вистинскиот инструмент за него е гитарата. Роден Штипјанец кој подолго време живее во Скопје, додава дека Штип го носи во срцето и често е овде.